На денешниот утрински состанок Комисијата за заразни болести предложи нови рестриктивни мерки, односно воведување на полициски час од 22 часот навечер до 5 часот наутро, почнувајќи од среда, 10 март. Министерот за здравство доктор Венко Филипче потенцираше дека полицискиот час ќе трае најмалку две недели. Ние интензивно разговаравме сите изминати денови. Прво, евидентно беше дека во текот на изминатата недела, изминатите десетина дена се зголемува инциденцата. Најмногу е зголемена инциденцата на нови случаи во Скопје, понатаму регионот во Кавадарци и Неготино, Прилеп и Охрид. И тоа се реперкуира на начин што има зголемен прилив на пациенти во болниците. Во Кавадарци е целосно исполнето инфективното и дополнителните одделенија и почна да работи и модуларната болница. Исто е во Прилеп, а ние гледаме тука во Скопје секојдневно се поголем број на случаи кои што бараат хоспитализација, затоа во функција се врати модуларната болница. Министерот за здравство изјави дека клиничката слика на покачениот број на ново хоспитализирани пациенти не е поразлична од онаа на досегашните. Инаку, овој предлог за полициски час бил поради тоа што изминативе недели најмногу инфицирани има поради трансмисијата на вирусот преку собири, но и непочитување на воведените мерки за носење заштитна опрема, држење дистанца и негрупирање. Филипче не ја исклучи и можноста за воведување на други ограничувања во угостителските објекти, но тоа ќе зависело, како што рече, во периодот од кој што следува. Здравствените власти апелираат до граѓаните почитување на мерките за заштита од коронавирусот поради новиот пик кој што брзо се шири во нашата земја.